Почитувани гледачи, добар ден, добро дојдовте на програмата на К3 телевизија. Вообичаен термин резервиран за нов ден утринска програма на нашата телевизија. Денеска разговараме за една убава традиција која трае со години, која обстојува и се надеваме дека уште многу години ќе обстојува на овој простор. Популарната штопска свадба ќе се одржи по четврти пат, а за тој повод ние го поканивме господинот Драган Митевски, председател на Сдружение за уметност, култура и заштита на културно наследство на Етно Ризница. Господине Митевски, многу долг наслов. Што значи ова? Насловот во исто време е долг, меѓутоа и краток. Може Сдружение Етно Ризница. Така. Значи, да. Сдружението Етно Ризница постои веќе 5 години. Се појави потреба од формирање на едно вакво сдружение благодарение на активностите кои ги имавме претходно и неминовно след на активностите дојде до потреба да се формира едно вакво сдружение за да се оствари амбицијата на една група ентузијасти, луѓе кои ги почитуваат културните вредности на североисточниот регион. Имено, значи, нашата активност започна со прибирање на стари изворни народни фолк песни, досега необјавени, кои во нашиот североисточен регион од Република Македонија ги има многу навистина. Ние во досегашната наша активност од која веќе трае 6-7 години, да не кажем, ги посетивме сите села од регионот, ги посетивме сите оние стари луѓе, песнопојци, кои ги знаат песните, сите оние луѓе кои знаат одредени гатанки, одредени адети и така натаму, кои го дефинираат нашиот етно код на постоење воопшто. Значи, имаме приберено повеќе од 200 песни. Како одеше тоа прибирање? Тешко? Како го прифатија луѓето кога тргнавте во акција? Луѓето навистина емоциите и сега навираат. Значи, луѓето навистина не прифатија многу пријатно и сите оние дури сами се пријавуваа да ги кажат песните кои ги слушнале од нивните баби, дедовци, кои ги пееле по славите. А карактеристика на пеењето по славите за нашиот североисточен регион е ќе се соберат луѓе на слава и сега оној што ја знае песната ќе испее еден стих, сите останати го пеат повторно и така натаму. Сега јас како дете, одејќи во Куклица, бидејќи од таму ми е потеклото, сум бил по тие слави, сум ги гледал луѓето како пеат. Тоа се навистина луѓе кои дури и во трогласно пеење ги покажуваа песните. Така да собравме, како што реков, преку 200 песни и како резултат на сето тоа се појави потреба да се формира оваа сдружение за да ги негуваме културните и историски вредности на овој регион, на нашиот североисточен регион, и веќе издадовме едно CD со изворни народни песни, со вкупно 16 песни се застапени на првото CD. Наша амбиција е да издадеме 3 CD-а и затоа проектот првичен со кој започнавме да работиме го нарекувавме трилогија од изворни народни фолк мелодии од североисточниот регион. Второто CD е веќе во подготовка. Меѓутоа, предпоставувам нема тука да се застане, затоа што навистина нашиот североисточен регион е пребогат со изворни народни песни. Значи, на првото CD што го издадовме,
наречено Етноризница CD1. Има 16 песни, од кои 12 по прв пат се појавуваат на носач на звук. Второто CD исто така ќе има слична амбиција, значи ќе одиме чекор по чекор, дел од песните кои досега се познати, меѓутоа не се снимени во нов аранжман, значи ќе ги употребуваме, а во најголем дел, значи ќе ги анимираме песните кои сме ги слушнале. Тоа едноставно со диктафон ќе отидеме кај нашите пријатели кои ни ги кажуваа песните, на диктафон ќе ги снимиме и после тоа се прави демо снимка. Морам да го пофалам господинот Цане Петров од Биоритам, кој во своето студио ги направи аранжманите комплетно за првото CD. На самото CD се присутни нашите најеминентни пејачи на изворни народни фолк мелодии, како што се Душко Георгиевски, Благоја Груевски, Круме Спасовски, Благица Павловска, група Соната од Велес, Нино Величковски ја донесе Бабино девојче, меѓутоа во изворна верзија, онака како што од дедо му ја слушнал во село Бајловце. Така да навистина првото CD има навистина убава културна вредност и отприлика одиме по тој пат. Меѓутоа, овој наш североисток е доста интересен со тие културни блага кои еве некако се афирмираат, меѓутоа некои се запоставени. Еве вие по тоги години се сетивте да покренете ова работа и мислам дека ова е за пофалба, меѓутоа она што е интересно, овие песми мислам дека може да ги пробиете овие граници на Македонија. Апсолутно. Значи, ние откако прво на самото CD две песни пее гостин од Бугарија, господин Васил Валканов. Многу убаво ги донесе тие песни. Наша амбиција е на второто CD да имаме гости и од Бугарија, меѓутоа и од Србија. Овој нашиот североисточен регион воглавном е дел од Шоплакот, од Шопската област која се наоѓа на Централниот Балкан, така да тука има... Значи тоа е субстратот. Така. Шопскиот дел, значи Шоплакот зафаќа три земји, Бугарија, Србија, се простира во три земји, Бугарија, Србија и Македонија, и така да ние од тој аспект, значи ќе ги покануваме и гости од други земји за да целиот овој проект, целата оваа активност земе пошироки простори. Значи, на првото CD имавме гости од Бугарија, на второто ќе имаме сигурно и од Бугарија и од Србија, така да и сето она што го работиме, освен издавањето на тие песни, сето она што го работиме во главном за амбиција имаме да биде традиционално, но и меѓународно. Може би меѓународно, кога планирате да биде меѓународно? Веќе Сдруженијето Ризница веќе зад себе има редица на активности. До сега имаме одржано две. Годинава ќе се одржи третиот поред фестивал, кој го нарековме Денови на Балканска етноризница. На двата досегашни фестивали кои ги одржавме, значи стандардно имавме гости од Косово, од Србија, од Бугарија. Оваа година по трет пат ќе го одржиме фестивалот Денови на Балканска етноризница. Фестивалот ќе се одржи во петок на 28 септември пред платото на Центарот за култура во Куманово, а во сабота на плоштадот во Кратово. И на едната и на другата, значи тоа фестивалот овој пат го правиме, значи во два вечери. Можеме да ги информираме гледачите дека овој пат не само што ќе имаме гости од нашите балкански простори, овој пат меѓународниот аспект го проширивме и со еден ансамбл од Забрзане близу Краков. Значи доаѓа еден ансамбл кој брои 40 луѓе кои ќе останат тука цела недела
и они ќе ни ги прикажат нивните, значи, етновредности од Полска. Значи, овој пат имаме гости и од Полска на фестивалот Денови на Балканска етноризница, кој оваа година го одржуваме по трет пат. Што ве натера себе да почнете со оваа навистина многу интересна и благородна работа? Рековте, сте биле потикнати од најмалите години, сте ги слушале овие постари. Меѓутоа, сепак да влезеш во ваков чекор, треба многу работа да се сложат. Да, љубовта, пред се беше љубовта кон музиката. Второ, значи, бевме позитивно примени од господинот Цане Петров, наш познат и признат аранжер на народна изворна етномузика. Тука имавме јако ветар у грб, значи ги направи аранжманите и ги сними во неговото студио сите овие, како што реков, 16 песни. Меѓутоа, инспирација првично, значи, да, тоа е, потекнуваме од овој регион и сме ги слушале песните и сакаме да оставиме нешто зад нас. Меѓутоа, најголемата инспирација е жарот на луѓето кога ни ги кажуваа песните. Значи, ги кажуваат една за друга и сите они во главном на глас зборуваа дека ајде останатите региони, како што е Мијачкиот, Тиквешкиот, Охридскиот и така натаму Скопскиот, останатите региони кај нас во главном имаат своја фолк традиција и имаат редица на издавање на народни изворни фолк мелодии. Ние, како североисточен регион, малку заостанувавме зад оваа работа. Значи, тука да, имаше во градот, морам сега да го споменам, господинот Мичо Божиновски, кој многу направи, меѓутоа за фолклорот, за музиката во градот, меѓутоа сепак концентрацијата беше можеме да го прокоментираме. Да. Ова е препознатив бренд на македонската музика. Да. Ова е шопска свадба од 2016 година, кога ни беа гости ансамблот Македонија. Ова се членови на ансамблот Македонија. Ова се во главном нашите кажувачи на стари песни. Ова се луѓето кои ни ги кажуваа песните. Доаѓаме до тука, значи, шопска свадба. Зад нас се гледаат куклите. Шопската свадба традиционално оваа година ќе ја организираме по четврти пат. Како да подготовките? Па подготовките одат по некој нормален свој редослед. Ние уште кога ја организиравме првата свадба таму 2015-та, земавме за амбиција и оваа манифестација да ја пандан на галичката свадба да ја направиме да биде традиционална и заслужува овој регион. Навистина има многу адети кои се карактеристични за овој регион. Значи, има многу адети како што е за месокот, како што се устршниците, како што е китење на младожењата и така натаму. Има редица на адети кои ние ги автохтоно донесуваме на овие наши значи манифестации што ги правиме. Свадбите порано, значи, се правеле помеѓу две Богородици, не се правеле свадбите, така да и ние тоа како традиција си го земавме како задача да свадбите ги правиме после двете Богородици. Во главном така во старо време се правило, се собрало она што има на поле, се завршиле жетвените активности и така натаму и луѓето веќе почнуваат со Реков, имате издадено 3 CD-а. Во колку тираж беа тие? Едно, значи имаме издадено CD, едно CD го издадовме во тираж од 1000 примероци, второто, како што реков, ево подготовка. Нашата амбиција е сите оние песни кои ќе ги собереме, да ги издадеме во
во фолк, нова верзија, да ги доближиме до младите генерации, значи благодарение на новите технологии да ги доближиме до помладите генерации, да бидат прифатливи, така да на првото CD земаа учество Благица Павловска, Душко Георгиевски. Душко Георгиевски пее една прекрасна песна Месечино царева девојко, тоа е песна од Кратово. Навистина мислам дека ќе ја Колку е стара таа песна од нов? Таа песна, за жал дедо Љубе, кој ни ја кажа песната, веќе не е меѓу нас. Дедо Љубе кажуваше дека таа песна ја слушнал од дедо му. Така да навистина не може со сигурност да се каже колку е стара таа песна, меѓутоа во некои наредни активности на Сдруженијето нашите пријатели етнолози може и да ги скопаат и тие информации. Мислам дека нашата држава, господин Митевски, е најбогата со тие стари фолклорни изворни песми. Ние имаме едно големо богатство како држава. Непроценливо. Навистина непроценливо. Тактот кој е единствен и карактеристичен, значи навистина допринесува да сето она што овде, особено нашите стари луѓе го испеале, навистина има непроценлива вредност. Како ви интересот кај овие наши селеници, мислам дека со душа ги прифатија овие ваши сите активности. И дали планирате да заминете, например, во Австралија, во Канада? Па, нашата амбиција песните да ги донесат нашите најпопуларни, нашите пејачи, значи и дека истите тие, ние имаме договор со нив да они може да си ги стават на своите носачи на звук. Така да предпоставувам дека сите они кога ќе отидат да ги пеат на страна. Така да би можело да ја слушнеме, нели, песната Месечино царева девојко од Душко Георгиевски. Многу е важно, како што рековте, ова да го пренесете на младите генерации, како тие го прифаќаат се тоа вие што го правите? Во комуникација, што велат тие? Значи, имаме редица на млади кои ни приоѓаат и кои се задоволни од она што ние сме го направиле, ги бараат нашите CD-а, се вклучуваат во нашите активности. Музиката која ја донесовме, особено, например, има една песна која Круме Спасовски ја донесе, дури и има еден ритам кој покажување на едно момче од Крива Паланка почеле да го пуштаат во диското таму, така да таков ритам е, а народна песна е Кривопаланечка. Така да мислам дека сме на прав пат. Мислам дека младите генерации го прифатија она што ние го работиме. Кажете ни, кои се вашите следни активности? Планирате ли покрај шопска свадба да проширите нешто друго? Ние оваа година, бидејќи имаме организирано три манифестации шопска свадба пред нас, имавме добар материјал и се дрзнавме и направивме филм Куклите зборуваат. Мислам дека беше насловот. Филмот сега ќе го прикажеме за прв пат на манифестацијата Шопска свадба, односно саботата вечерта на фестивалот Денови на Балканска етноризница. Значи, направивме документарен етнофилм со амбиција да го аплицираме на сите светски изложби, фестивали на документарен етнофилм. Се надеваме дека филмот трае 10 минути. Се надеваме дека ќе има добар прием. Значи, освен изработката на тој филм, оваа година аплициравме пред Министерството за култура во така наречениот нов културен бран и на 10 октомври, исто така на локалитетот Камени кукли во село Куклица, ќе организираме уште една манифестација
на која гости ќе бидат триото Колегиум, тоа се наши врвни уметници. Значи, сакаме настанот ќе се случува во вечерните часови, сакаме да привлечеме и публика на самите кукли, ќе биде на отворено, тоа ќе биде спектакуларно. Значи, класична музика ќе донесеме таму пијано, триото е со пијано, виолина и мецо-сопран господја Александра Коцевска. Значи, тоа се наши еминентни музичари, професори по музика, по соло пеење на факултетот за музика во Скопје. Така да имате доста планираме редица на активности. Една од целите на здруженијето е и тој локалитет Камени кукли, а и целиот наш североисточен регион кој има многу карактеристични точки каде што секој оној кој ќе дојде во Македонија како турист треба да ги посети, така да и во тој правец работиме. Еве, зад нас имаме една ревија на народни носи која беше конзумирана на нашиот прв фестивал Денови на Балканска етноризница, кој го Каде ова е одржано? Ова е одржано во Куманово, во етно село. Значи, ние и оваа година има една господја од Скопје, господја Достана, која приватно има забележителна колекција на народни носи. Оваа година на фестивалот ќе имаме исто така ревија на народни носи. Значи, фестивалот Денови на Балканска етноризница е замислен како мултимедијален фестивал, каде што се промовира етнохрана, каде што се промовираат приватни колекции на народни носи, колекции на стари музички инструменти. На фестивалите излегуваат луѓе наши кои ги изработуваат рачно музичките инструменти, па на овие наши манифестации ги изложуваат. Така да навистина кога ги организираме овие средби имаме навистина голема посетеност и тоа е една, како да кажем, онака фешта каде што луѓето се забавуваат, каде што меѓутоа сепак акцентот е да се промовира историското културно наследство пред се на североисточниот регион. Господин Митевски, еве ни изнекажате доста работи. Ви паѓа ли тешко сето ова што го работите? Кој ви помага? Имате ли подршка од сите овие добронамерници во градот? Сепак мора ние да знаеме да ги чуваме овие блага што ги има Македонија. Па можам да се пофалам дека од самиот почеток сме препознаени. Имаме безрезервна поддршка од Советот и градоначалникот на Куманово, исто така и од Советот и градоначалникот на Кратово. Имаме со нашите активности имаме подпишано меморандуми за соработка со Музејот на Македонија, со Институтот за фолклор, кои се наши редовни гости. Еве, можам да се пофалам дека оваа година веќе сме препознаени и од Министерството за култура, така да нашите активности со апликација пред Министерството за култура веќе се поддржани од Министерството за култура. Предпоставувам Министерството препозна во нас дека сме сериозни, дека навистина сакаме овие активности кои ги спроведуваме да бидат традиционални. Водиме сметка да сето тоа што ќе го прикажеме има соодветна културна и историска вредност. Разговараме и имаме соработка со редица на наши институции, како еве например етнофилмот кој го изработивме во соработка со Националната установа Музеј Куманово. Режисер на филмот е вработената во музејот Виш кустос Анита Ѓоргиевска. Мислам дека многу важно тој филм да го презентирате и пред меѓународната јавност да видат за какви се
историски работи има Така, музиката, да. така, Во Република Македонија. имаме најава еве и оваа година, ние Шопска свадба 2016 година, кум на манифестацијата беше амбасадорот на Полска господин Јацек Мултановски. Значи оваа година кум на манифестацијата, односно кума на манифестацијата ќе биде нашата естрадна уметничка Благица Хаџипавловска. Значи, водиме сметка стандардно на сите наши манифестации, ги покануваме представниците на дипломатскиот кор, редовно се наши гости. Ние со нашите активности годинава сега, на викендов на 22-23 септември ќе бидеме гости на еден меѓународен фестивал кој се одржува во Република Бугарија во Кюстендил, така наречената манифестација Балканска черга. Имаме соодветни покани и од Србија. Почнуваме да ги шириме нашите активности, да ги промовираме и презентираме на Балканскиот полуостров тука кај нас. Меѓутоа, еве, од оваа година во најава имаме збратимување со ансамблот од Забрзане од Краков, Полска. Така да нашите активности ќе бидат промовирани и таму. Еве, како еден предлог, господине Митевски, до вас, се тоа што го работите, многу убава, хумана работа. Не е лошо да се направи една монографија, една публикација, да остане како траен белег за некоја година, еве. Па, да, ние скромно почнавме, одиме, предпоставувам, со некои малку покрупни чекори сега. Имаме веќе релации со редица на здруженија од оваков карактер од Бугарија и од Србија. Можам да се пофалам дека нашите песни, двете песни кои ги испеа Благица Павловска на CD-то, во посебна вечер беа прикажани на фестивалот во Сандански, на Пиринфест. Редовно представници на музичари, етноисполнувачи кои биле на фестивалот во Пиринфест во Сандански се и наши гости. Оваа година на фестивалот гостинка ќе ни биде победничката на детскиот Пиринфолк Сандански. Така да ги, како што реков на почетокот, на CD-то е застапен Васил Валканов. Навистина, од самиот почеток нашите активности ги усмеривме кон сплотување на сите народи тука на нашиот простор. Ете, ја нарековме Шопска свадба, бидејќи тоа е дел од шоплакот, тука се маргините на шоплакот. Кога едноставно на србите, на бугарите, кога ќе им кажеш Шопска свадба, од прилика одма знаат за што се работи, а наша амбиција е веќе наредната година да конкурсот за зет и невеста да го промовираме и во Бугарија и во Србија. Нашите значи христијанството нели дозволува групни венчавки, така да во перспектива можеме на куклите да имаме и групни венчавки на парови од и Бугарија и Србија и Македонија. За една монографија се уште предпоставувам дека е рано, ајде да ја одржиме и петата поред Шопска свадба, дај Боже и 10-та, па тогаш би можело нешто да се размислува и во тој правец. Каде вие го гледате вашето друштво Етна Ризница? Еве, со години работите, правите убави дела, меѓутоа мора да имате некоја визија што понатаму. Визијата е, како што рековме пред малку, визијата е вклучување на младите во активностите. Значи, имаме веќе неколку млади кои заедно со нас се вклучуваат и работат на сите овие проблематики кои ние ги третираме. Значи, вклучување на младите и превземање на активностите од нивна страна, не само организацијските, туку и сите
аспекти на функционирање на Сдруженијето, ако ги превземат помладите, тогаш навистина сме направиле, да поставувам, нешто значајно, кое ќе остане. Меѓутоа, еве, правиме трајни вредности, издаваме CD-а, правиме филм, наредната година ќе направиме можеби нешто друго. Така да оставаме, имаме на YouTube, имаме свој канал, каде што ги поместуваме сите наши активности и каде што може во MP3 формат и во видео верзија да се најдат сите наши песни кои сме ги снимиле, така да они се достапни секому кој сака, кој ја милува македонската народна песна, кој ја милува песната од североисточниот регион. Значи, сето она што го правиме е транспарентно, достапно благодарение на техниката која го направи светот глобално село. Значи, благодарение на сето тоа, ние сме присутни, предпоставувам, на секој меридијан. Колку, еве, слушнавме една убава музичка номера. Да, ова е Душко Георгиевски, песната Месечино царева девојко, ми ја кажа Дедо Љубе, кој за жал веќе не е меѓу нас. Во позадина е Бајса Рифовска, наш извонреден музичар. Значи, еве прилика и да споменам дека на CD-то освен елита од исполнители, тука се и како инструменталисти се појавува една Бајса Рифовска која еве свири на повеќе од 12 инструменти, наш врвен уметник. Цане Петров ги донесе гитарите, Гоце Димовски од Синтезис ги донесе со зурлите, зурлите, кавалот и така натаму. Значи, едноставно секој детал од она што го промовираме, од она што го издаваме, сакаме да биде безпрекорен, да биде квалитетен, за да може да биде конзумиран од нашите. Кажете ми, кој ви помага, сами работите, поголемиот дел од работите, меѓутоа, колку други членови има Етноризница? Етноризница има повеќе членови. Имаме членови и од Куманово, и од Кратово. Може да се пофалам дека и еве нашите актери кумановски се вклучени во целиот овој проект. Не можам да не го споменам господин Горан Илич, нашиот актер, и господја Кети Дончевска Илич, кои се водители на овие наши манифестации, кои онака на свој начин ја анимираат публиката, на свој начин се присутни и ги промовираат овие наши активности. Наистина е многу пријатно, на отворено, на една атмосфера, на куклите, каде што они постојат 10 милиони години, постојат пред и да имало човек на планетава. Многу е пријатно кога на таков еден отворен простор ќе се чујат зурлите и тапаните, кога ќе се разиграат младите, кога ќе излезат овие наши актери да направат спој помеѓу присутните и она што ние им го нудиме како материјал. Навистина е прекрасно. Следната година Куманово слави еден голем јубилеј, знаете, 500 години. Така. Дали планирате некои посебни активности, ако може така да кажем, во пресет на овој историски датум? Така. Многу убаво прашање. Ние како Сдружение Етноризница не би биле, како да кажем, еве вака, релативно успешни, доколку не ги планираме нашите активности за подалеку. За
чинот 500 години Куманово во план е да издадеме CD со 10 кумановски исклучиво народни песни, одамна веќе подзаборавени, необјавени, во нови аранжмани и со инструменталисти кои се најдобрите на нашава музичка сцена. Инструменталисти и исполнители. Така да еве најавувам дека во текот на наредната година за 500 години Куманово планираме да издадеме еден таков носач на звук кој подоцна во рамките на целогодишните активности да се надеваме дека и Куманово како општина за наредната година ќе го добие тоа признание да биде град на културата за таа година. Ние се подготвуваме од тој аспект да бидеме присутни како здружение на редица на настани кои се надевам ќе се организираат во Куманово, така да еве до година ќе биде и четврти поред фестивал Денови на Балканска етноризница, па се надевам дека во рамките на тој фестивал кој би го одржале идната година во Куманово ќе го промовираме новиот материјал со професор Игор, кој би требало да биде аранжер на материјалот. Веќе сме во подготовки да ги избереме инструменталистите, пеачите, за да можеме материјалот да го подготвиме најсоодветно. И во првата половина на наредната година да излезе овој материјал како би можеле во рамките на активностите на културни во Куманово наредната година да ги прикажеме и нашите кумановски песни во едно ново руво кое ќе биде, како што реков, и за првото CD поприфатливо и за помладите генерации. А еве и со нашиот извонреден музичар Боби Серафимовски веќе сме во разговори, веќе работи, веќе една песна има направено која ќе ја исполни на фестивалот. Од првото CD некои од песните дозволуваат да се аранжираат во класична джез верзија. Така да има извонредна една нумера направена, тоа ќе остане за сега тајна додека не ја промовираме. Така да и во тој правец сме активни. Не е лошо ово што го зборувате, господин Митевски, по овие наши училишта, да учениците осознаат што е етномузика, нашите традиционални уредности. Размислувале ли такво нешто еве и по овие наши училишта, дека тепак треба да се знае она културно богатство на Македонија? Со професор Игор Трајковски веќе размислуваме на таа тема. Во подготовка во Кратово, така, во подготовка е уште еден проект кој еве не би за сега презентирал за што се работи, да го подготвиме материјалот како што треба, па ќе излеземе со еден нов проект каде што ќе ги анимираме младите, дури и најмладите, да ги кажат песните кои се од нивните дедовци, така да има редица на активности кои следат, редица на убави нешто кои Сдруженијето Етноризница ќе му ги презентира на североисточниот регион. Еве сосема при крајот, значи 30 септември да ги поканиме сите кои сакаат да дојдат, да присуствуваат на четврта поред шопска свадба. Да. Куклица 11 часот почеток. Една твоја лична порака од името на Етноризница до сите гледачи од североистокот. Да, значи за сите гледачи од североистокот, Куманово, Кратово, Крива Паланка, Ранковце, Старо Нагоричане, повелете, тој ден имаме и некои други активности, има време да си ги завршиме активностите во однос на референдумот, а од 11 часот повелете на
на локалитетот Камени Кукли во село Куклица Кратовско, каде што ве очекува голема, богата културно-уметничка програма и секој оној што ќе биде таму нема да зажали, пријатно ќе се чувствува. Господине Митевски, мислам дека 35 минути беа доволни да кажете се што треба. Ако сум нешто заборавил, вие дополнете. Па да сме живи и здрави, активностите течат и понатаму. Ако сме нешто заборавиле во некоја друга прилика, ќе го напомнеме. Суштината беше таа, да кажеме дека и оваа година ќе се одржат овие манифестации со Господ напред. Благодарам за гостувањето, почитувани гледачи, тоа беше Нов ден утринска програма. Пријатен ден. Snaga, po vas dan ja gledam, za noć ja sonuvam, od večer deno denče do petli, od petli deno denče do zori, dodek jasno sonce grej na Polazam gi gledam denče tvoj te rusi kosi, polazam gi gledam sa noći sonuvam, od večer deno denče do petli, od petli deno denče do zori, dodek jasno sonce grej na Polazam i gledam denče tvoj desna.